Здраво, дечки! Спримете се за најголемата летна кампања за Групер и Ситино овој викенд. Летна и чупи, во петок до полуно, а попусти да ги траат за викенда. Ако сакате да ги изкористите најголемите попусти, дојдете на Групер, купите си Групер купонче од брендот што ги си одберете и изкористите попустот од 5 до 7 јули во Ситино. Дојдете да се дружиме со целиот Групер тим, ќе има многу забава, многу подаръци, ненадувања, трекало на среќата, што е најважно, попусти до 70%. А следете, наскоро ќе ги откриваме попустите, за да знаеме кој знае што сеќа има. Се гледаме во петок во Сити Мол! А купувањето е многу едноставно. Еве како. Отварате на Grupper.mk, ја одбирате саканата сделка, потоа кликате на зеленото копче купи веднаш. Најбрз начин е да ја одбирате најавата со Facebook. Но можете да го направите тоа и со вашата имейл адреса. Бирате платежна картичка и ја потврдувате на рачка. И внесувате податоците од платежната картичка и го потврдувате плаќањето. Ќе ви се појави зелено палче дека купувањето е успешно и веднаш ќе кликнете во мои купони. Таму е вашето Grupper купонче. Се што треба да направите е да го приложите на каса во продавницата и си го добивате попустот на производот што сте го одбрале. Дечки, се гледаме во петок во Ситимол. Чао!